Почитувани медиуми, почитувани сограѓани, кочани и кочанчани, вчера вечер во спортската сала на трибината на Стево Пендаровски видоа како не треба да се води држава, како не треба да се води општина, па дури и како не треба да се води една партија. Видовме селекција и елитизам. Видовме партиски кандидат за кој македонската химна нема текст. Видовме председателски кандидат обкружен со сите ново вработени во последните две години. Видовме човек, партија, институции, споени во едно, како за свои собствени интереси го загрозуваат добивањето на датумот за преговори за Европската Унија. Како до датум за преговори со целосна партизација на институциите. Како до датум за преговори без никакви реформи. Како до датум кога во Кочани немате ниту една шајка закована? Една. Како до датум кога ваши директори и функционери им се закануваат на вработените кои не се од СДС? А земјоделците и проблемите на земјоделците од Кочани и Кочанско не сакавте ниту да ги споменете. Намалените пензии исто така не сакавте да ги споменете. Зголемените придонеси исто така не беа спомнати. Зборувате за рекорден број на странски инвестиции, ама дали ви кажа од пиарот дека во Кочани нема нови странски инвестиции? Нема. Од вас вчера слушнавме дека Македонија има поголем напредок и од Швајцарија и од Норвешка заедно. Ама не е така. Ние сме на дното и единствен начин да се подигнеме е да го смениме овој начин на работење. Кочани сака ново лице, господине Пендаровски, а тоа нема да бидете вие. Кочани овој пат ќе ја даде својата поддршка на професорката. Вие имавте шанса и како кандидат, и како власт. Многу аир не видовме. Овој пат жена за председател и ќе не биде. Конечно.